Да се превенираат опасностите кои може да доведат до пожари, состојбата може да ескалира со покачување на температурите, но и периодот на празници кој следи поради кампување на излетничките места. Секое невнимание на човекот е потенцијална опасност да избувне пожар во шума, а последиците да бидат катастрофални. Затоа Општина Штип денеска апелираше на поголема внимателност од страна на граѓаните. За да можеме успешно да ги превенираме пожарите и да спречиме поголеми последици, апелираме до граѓаните да внимаваат на отворено, имајќи во предвид дека следат празници кои вообичаено се погодни за кампување и излети, карактеристични по палење на оган во природа. Веруваме дека нашиот апел ќе биде разбран добронамерно и дека заеднички ќе помогнеме оваа пролет и лето да имаме што помалку пожари на отворено и со тоа да ги заштитиме шумите, но и имотите во непосредна близина од можноста да бидат опожарени. Според информациите кои стигнуваат до Општина Штип, најголем фактор кој придонесува за избувнување на пожарите на отворен простор е невниманието на човекот. Поголемиот дел од пожарите, според вработените во нашата противпожарна единица, се подметнати од несовесни граѓани, а дел се и резултат на невнимателност. Законот предвидува ригорозни санкции за оние кои ќе предизвикаат пожар. Одредбите ја прецизираат оддалеченоста од шумските појаси на која не смее да се пали оган. Палењето на огин на отворен простор на 200 метра од работ на шумата претставува прекршок по Законот за шуми, каде што глобата е доста висока и таа е 2500 евра во денарска противвредност. Според Законот за јавна чистота, палењето и разгорувањето на скари е забрането, глобата е 50 евра. Инаку, шумските пожари годинава земаат замав. За кратко време избувнаа три поголеми пожари. Два во Делчевско, каде беа опожарени околу 140 хектари со борова шума, во Штипско избувна пожар на пенуш, а пожар што зафати околу 6 хектари дабова шума, гасеа и светониколските пожарникари.